По повод Светскиот ден на книгата и авторското право, во општина Новаци се одржа литературен фестивал под наслов „Мост меѓу две срца“, кој е наменет за децата кои творат, поттикнувајќи го детското творештво, гледано од креативноста на детското срце и срцето на книгата, што на некој начин го опишува и мотото под кое се одржува овој фестивал. Фестивалот „Мост меѓу две срца“ има за цел да придонесе поттикнување и промовирање на детското творештво, креативното изразување и негова дисперзија и развој во руралните средини. Оваа година овој фестивал се одржува по втор пат и се надеваме дека понатаму ќе имаме можност да го промовираме детското литературно творештво на еден начин виден од страна на детското срце. На фестивалот учествуваа ученици и автори од училишта од пет различни општини, а за најдобрите творби одлучува комисија составена од писатели и професори по македонски јазик. Целта на овој проект е да се поттикне љубовта кон пишаниот збор кај најмладите генерации. Насловот на проектот е, како што знаете, „Мост меѓу две срца“. И на тој начин сакаме да ги поврзиме училиштата преку книгата. Фактички, мостот кој што ги поврзува срцата е токму книгата и љубовта кон поетското и кон прозното творештво. Литературниот фестивал „Мост меѓу две срца“ е прв од ваков вид кој се организира во една рурална општина. Имаме организирано и конкурс „Мост меѓу две срца“. Ќе бидат наградени дечињата со своите творби. Ова е единствен фестивал во Република Македонија кој се одржува во една рурална средина и тоа навистина за една вакво заедно признание на организаторите на овој фестивал. Општина Новаци ги поддржува овие фестивали и ја поттикнуваме литературата, а нашите дечиња да се афирмираат што повеќе. Фестивалот годинава го имаше своето второ издание по ред, во организација на Културно-иновативниот клуб Новаци, во партнерство со Основното училиште „Славко Лумбарковски“ и Општина Новаци.